Обединетите нации велат дека хуманитарната ситуација во Газа станува се поочајна со недостиг на храна и болести кои му се закануваат на цивилното население. Луѓето умират не само од бомби и куршуми, туку од недостиг на храна и чиста вода, болници без струја и лекови, исцрпувачки патувања, па се до помалите парчиња земја за да се избегнат борбите. Обединетите нации предупредуваат дека 2,3 милиони луѓе во Газа се на работна глад, а околу 380 илјади гладуваат. Но според КОГАТ, единица за израелска армија која се занимава со палестински цивилни прашања, Израел прави се што може за да дозволи поголем проток на хуманитарна помош во Газа, вклучително и отворање втор премин. КОГАТ вели дека проблемот со дистрибуцијата е на страната на Газа, дека милитантите на Хамас крадат дел од помошта и дека агенциите на Обединетите нации не се ефикасни во незината дистрибуција. Знаеме дека хуманитарната ситуација во Газа е подобра од она што го тврди Хамас. Исто така, би сакал да наведам дека има и тесни грла некои проблеми во Газа со хуманитарните организации. Ниту Хамас, ниту Обединетите нации не одговорија на прашањата на гласот на Америка за ова тврдење. Представниците на КОГАТ велат дека пред војната од 400 до 500 камиони, вклучувајќи околу 70 до 80 со храна, влегувале во Газа од Израел секој ден. Сега просечно околу 200 камиони одат во Газа дневно, околу 150 тонни се целосно натоварени со помош во храна. Покрај тоа, големи количини брашно ќе бидат испорачени преку израелското пристаниште Аждот на околу 20 милји северно од Газа, во договор што неодамна го објави администрацијата на Бајден. Ова ќе ги снабдува пекарите во Газа, кои дневно произведуваат 2 милиони пити леп во договор со Светската програма за храна. Покрај недостигот на храна, палестинските власти предупредуваат дека болестите се шират поради пренатрупаноста на речиси 1,5 милиони палестинци во училиштата и засолништата на Обединетите нации во јужниот дел на Газа, како и недостатокот на соодветни санитарни услови. Со оглед на големиот број граѓани, некои болести почнаа да се шират, како што се гастроинтестиналните заболувања кај возрасни деца, како и болести на респираторниот систем, кожни болести, како и шуга. Хуманитарната криза е најакутна кај 1 милион палестинци кои побегнаа во јужниот дел од Газа кога израелската армија ја започна својата воена офанзива на северот на енклавата. Армијата вели дека се уште не е безбедно да се вратат овие луѓе. Дури и кога ќе завршат борбите, новиот извештај на Светска банка вели дека речиси половина од сите стамбени згради се уништени или се премногу оштетени за да се населат. Не остана ништо во државата, ниту училишта, ниту универзитети, ниту здравствени услуги. Размислете за иднината на овие деца, како ќе биде? Како може да живеат после ова? И додека војната се уште бесне, растечката хуманитарна криза ги засили меѓународните повици за прекин на огнот.